Вие сте со најновата утринска на Телма, ние ќе продолжиме понатаму со останатиот дел од денешната емисија и со останатите содржини планирани за денеска. Ќе зборуваме за една интересна тема за која многу ретко се зборувало, но навистина е огромна привилегија да се знаат сите информации или пак да се знаат тајните околу тетовирањето. Затоа дали представува мода или пак потреба? Кои се клучните места кои што се најпосакувани за создавање на тетоважа по човековото тело? Каде најчесто се создаваат и зошто? Дали постојат места каде не се препорачуваат тетоважи? Нова тема денеска во продолжение со на прекрасна дама, девојка Стефани Цветковска. Добро утро, добре дојдовте. Добро утро, добре најдов. Како си денеска? Одлично сум, благодарам. Благодарам што ме повикавте. Колку време тетовираш? 7 години. Да. Интензивно? Интензивно тетовирам 7 години. Што те натера? Што ме натера? Љубовта спрема цртањето. Беше тоа една интересна случка како ја почнав да цртам. Значи, бев некојси 14-13 години тука негдеке и имаше емисија што се викаше Преживувач, Survivor. Една од девојките која што учествуваше во таа емисија беше тату артист и целата рака ѝ беше истетовирана. Ме фасцинираше нејзината храброст, нејзината смелост. Тогаш беше редкост девојка да има толкава тетоважа. Толку тоа ми се допадна, почнав да гледам повеќе за тетовирањето, да учам, да читам. И тогаш, уствари, беше тој еден пресвр, да кажам, кај мене, каде што јас се зацртав дека штом завршам основно, дека ќе се запишам во средно уметничко со цел понатака да тетовирам. Тоа ти беше клучот за да изучуваш малку повеќе околу уметноста? Да, конкретно тетовирањето. Конкретно тетовирањето, да. И со желба за тетовирање се запишав во уметности, завршив и факултет за уметност, за ликовни уметности и средно уметничко на одделот графика. И што значи еве да се тетовира? Как, мислам дека ретки се луѓето кои што имаат доста познавање околу тетоважите, околу нивното значење. Оние кои што ги имаат, да, длабоко во себе се знаат, можеби неа ни открива тајната на околу значењето, дел од нив откриваат, сето тоа е индивидуално, меѓутоа начинот или пак целокупната постапка за создавање на тетоважа некако оние кои што ја немале, за нив е мистерија. Како изгледа тоа? Така, како прво, не сите ставаат тетоважа со значење. Некои ставаат тетоважа чисто од декоративно значење, за да си го разубава телото. Како велиме, уметност заради уметност. Да. Не мора секогаш да има некоја длабоко значење, но сепак повеќето се тие што значи ставаат тетоважи со одредено значење. Ви гледаме еден видео материјал. Да. Ова е директно постапката при тетовирање или ова е веќе готова тетоважа? Ова е веќе завршниот дел. Готова на крај. Да. Добро. На крајот од тетовирањето е ова. Извини, ти ја прекинав мислата? Така да, некои имаат значи со значење тетоважи, некои ставаат чисто заради уметноста. Што значи тоа да се тетовираш или како да се подготвиш за тетовирање? Пожелна, например, пред да се тетовираш вечерта, да не пиеш алкохол. Значи, да нема конзумирано алкохол, поради тоа што доколку пиеме алкохол, нашиот крвоток ќе биде поголем, со тоа што додека тетовирам, јас мене ми ја отежнува работата, поради тоа што тече крв, тече повеќе лимфа, а со тој самата боја се исфрла малце повеќе. Значи, тоа значи мене, сега можеш да ме тетовираш. Да, да, може, слободно. Пред тетовирање, значи да не се пие, дента кога се тетовира, да се хидрира телото, што повеќе вода да се пие, пожелно е да си има нешто благичко, чоколадце, да се касна. Пред да се тетовира? Да, може за време на тетовирањето, нели, ако некој има повеќе трема, страв. Што исто така добро, значи да си има еден здрав оброк. Да не биде таа некоја мрсна храна, тежина што може да создава, туку да си има еден здрав оброк кој што ќе ни помогне да го издржиме полесно тоа тетовирањето и секако добриот сон.
Како одиеве целокупната постапка? Најпрво што се прави? Не знам, местото се значи, премачкува со нешто, се вака да ни објасниш што зборови. Така, тетовирањето е еден дел, па ви можел да кажам дека навлага и дури во медицината мораме ние да се разбираме, да знаеме некои основни работи за вкрстана контаминација, како да се заштитиме и себе си, и клиентот што го работиме, бидејќи сепак ова е многу одговорна работа. Не е нешто да кажеме како, еве сега цртам на платно, и мојата работа е завршена. Не, грешката нели може не се, да не може да се не поправи. Не може да се поправи, да. Имаме, значи, голема одговорност. Едно е што го носиме за цел живот или да. Клиентот нели ќе го носи за цел живот, а другото е што мора да се заштитиме и себе си и клиентот од евентуално пренесување на некакви зарази, болести, инфекции, алергии, треба да се внимава каков тип на боја се користи. Затоа што не сите бои се добри, треба да се користат бои што се на што е можно по природна база. Има бои што се на акрилна база и бои што се на природна база, например за црната. Ова само да напоменам дека се тетоважи кои што ги имаш ти лично право. Да, да, да. Тоа се лично се авторски дела. Да, да. Добро, сите околу доедно. Видовите на тетоважи само заправме? Како? Околу видовите на... Да, боите значи треба да бидат што е можно природни, никако да не се зимат кинески бои, да се зимат исклучиво проверени марки. Потоа кожата треба тоа да се останува на тебе. На мене, околу, да. Околу квалитетот, да, сепак, на бојата, клиентот нели? Треба да одбера еден пореномиран, да кажам, артист, некој посигурен, да не оди кај приучени, да внимава дали се е хигиенски. Јас на пример лично работам со материјал кој што е само за една употреба. Освен иглите, значи делот кај што влага иглата, исто и тој може да биде само за една употреба. Делот студијата одбираат да работат со метални делчиња кои што исто е хигиенски, но тие треба да се стерилизираат. После секој тетовирање се чисти, па потоа се стерилизира. На неколку часа тој стерилизацијски процес. Јас лично преферирам да работам со целосно делови што се за една употреба. Тоа што иде на еден клиент, се фрла потоа и завршена работата. Колку длабоко е, не знам, или како оди процесот на тетовирање? Колку милиметри оди под кожата? 2 до 2,5 милиметри оди. Да, за сенчење оди. Поплитко за аутлайнинг, за надворешна линија и да како се прави подлабока. Сенчањето? Тоа е со... Со специјални... Послаба боја или како не, оди не, тоа? Да, има разредена боја, има може и да биде колора, да биде сенчено, не мора значи да биде. Сенчањето се извршува со помала волтажа и со поинаков тип на игли. За аутлайн, за надворешна линија, правиме со игла која што е тенка, како пенкалце да кажам, а за сенчање со игла која што можеме да споредиме со изглед на четка. И иглите се вака поставени. Значи, едни врз други се најчесто поставени со одредена ширина помеѓу нив, за да може да сенча. Да, да не биде чиста линија. Најинтересна тетоважа што имаш досега направено, вака како форма, не знам или како. Па не би можела да издвам една. Нешто што на пример ни ти не си очекувала дека некој тоа ќе го побара. Што знам? Не, немало нешто такво што не очекувам, да. Се очекувам, се сум видела досега секакви желби и идеи за тетоважи. Мене најмногу што ми се допаѓа и што најмногу ме привлекувало се тетоважи кои што ќе ме натерат да размислам, да се помочам, да се вложам целосно. Најмногу може би рекла авангардните тетоважи и надреалистички, така да што треба да направам склоп на повеќе различни тетоважи за да добијам една интересна целина и слика, да. Најголема тетоважа? На цела нога. Цела нога? Да. Од горе до доле? Да. Се комплет? Да, но... Па тоа како чорапа? Ногавица повеќе ке дојде. Да. Но тоа се прави на повеќе сеси, нема шанса да се напри од една што е, да. Има ли места, на, или не знам, место на човековото тело каде не... Еве, ти лично не препорачуваш да се прави тетоваж? Да, има. На прстите.
девојките поготова сакаат на прст, бидејќи сметаат дека тука во овој дел ќе биде подискретно, а сепак забележително, да, но таму е лоша идеја да се ставите товажа, поради тоа што постојано сме во допир со хемикалии, детергенти, сапони, триења и кожата, еве, вака која ќе ги погледнеме дланките, од горниот дел ни е поинаква кожа, од долниот ни е различна. Од страните таа кожа е толку тенка, што не ја држи во тетоважата и тетоважата бледе после година, дена, година и пол и треба да се обновува. Исто така, препорачливо е да се тетовира од дланките нагоре, исто за нозата, од зглобовите нагоре, бидејќи тие делови се посклонни кон бледење. А места каде што немногу еве се препорачува да се... А, па не или, би па, можела да кажам таму? Да се препорачува нигде. На било кој друг дел од телото да се тетовира, ке например, стои. Луѓе кои што доаѓаат и сакаат да направат одредена тетоважа, меѓутоа не се конкретно сигурни или пак, не знам, немаат некоја конкретна идеја за каква тетоважа би сакале да имаат, меѓутоа имаат желба за нешто да истетовираат на, на своето тело. Да. И што прави тука, Стефани? Доаѓаат и кажуваат, сакам да се истетовирам, но не знам што сакам да ставам. Во тој случај, јас можам да им дадам некакви идеи, да им препорачам што може да се стави. Ги прашувам за тоа што нив им се допаѓа како стил, да отфрлиме неколку различни видови на стилови, што најмалку би сакале да имат, и пробувам според тоа да им препорачам што како би можеле да направиме. Добро, супер. Многу интересен разговор и верувам дека ќе ни дојдеш повторно да зборуваме на некои други теми од областта на тетовирањето, за начинот како се создаваат некои нови интересни тетоважија, впрочем и не знам за некои нови методи или пак технологии со кои што се занимава Стефани. Споменавме веќе 7 години. 7 години, тетовираш, да. Интензивно 2018-та, колку тетоважи направи? Уф, не можам да ги избрам. 2018. Кој да памти? Да. Супер, ми беше мило што беше тука заедно со мене да зборуваме на една ваква несекојдневна тема. А сепак многу интересно. Така, да. Доколку некој сакајте да се тетовира, слободно може да ме исконтактира. Мојата каде може? Веб страна во моментов е во изработка, така да сега за сега може на Facebook да ме исконтактира. Стефани Цветковска, не, така? Стефани Либра, бидејќи мојато уметничко име е Либра, да. Или на Стефани Либра, или на Тату Либра. Имам, добро, значи, фанпејдж и... обична моја страна, значи, приватна, Стефани, каде Либра, што ми можела да ме... достапна за тетовирање. Да, мене, така, ќе ми ставиш тетоважа? Ке се договориме. На повеќе места може би. Епа, добро. А, дипломатски одговор. Да. Супер. Се гледаме повторно во некоја следна прилика. Драго ми беше, многу. И мене, многу. Супер.